Па тоа е манифестација која што ќе се одржува по 19-ти пат. Сум сигурен дека една од најбитните манифестации за валандовчани, изворно е потекната од нив, едноставно ја чувствуваат како дел од себе. Минатата година повторно поради изборите беше и малку покасно и не беше организирана како што треба, а сега кога дискутирам јас со луѓето кои што се вклучени и во организацијата и кои што тоа го правеле со години, се гледа сѐ уште истата страст и пасија кон целата таа манифестација. Таму се на традиционален начин, нели, се покажува печењето, варењето на ракија, на градскиот базен во Валандово. На 21-ви е централната манифестација, на 20-ти ќе бидат пропратни активности кои што треба да ја најават ракијадата на градскиот площад во Валандово. Имаме побогата културно-забавна програма оваа година на манифестацијата. Се надевам дека и времето ќе биде подобро од минатата година, бидејќи лани беше многу ладно и многу ветар имаше, дека баш буквално валандовчани ќе дојдат и ќе уживаат. Ни помага оваа година и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, така да се надевам дека ќе имаме така помасовна, исполнета програма во која што баш не само валандовчани, туку и посетителите кои што ќе дојдат ќе уживаат во настанот.